Јас сум од Куманово по потекло, тоа значи дека живеам во град со многу различности, така што имам многу примери и позитивни и негативни, и имам многу другари и пријатели од различна етичка припадност. И сметам дека полека ги надминуваме негативните и создаваме многу позитивни ситуации. Ако сметаме дека треба да станеме член од големото европско семејство, тоа и тогаш и текако треба да се насочиме кон ширење на љубов на место омраза, на било која основа, значи не само на етичка. Треба да се почитуваме повеќе и да почнеме да ги разбереме вистинските европски вредности, а тоа е да бидеме обединети во различностите, сите заедно и да градиме едно општество за сите. Ние младите мора да застанеме храбро и борбено во одбрана на различностите. Ние треба да покажеме дека ова општество може да биде обединето во своите различности и дека тоа е убавото. Ние младите сме клучот за едно општество за сите.